На јавниот повик на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, на кој што можеа да аплицираат земјоделците, а се однесуваше за доставување барања за користење средства од ИПАРД програмата 2014-2020 година, инвестиции во материјални средства на земјоделските стопанства, чиј краен рок за поднесување на барањата беше до 8 февруари 2019, се пријавиле 15 земјоделци, информираат од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството Кочани. Валентин Захариев од Агенцијата од Кочани истакна дека, со оглед на тоа дека огласот не се однесуваше и за набавка на трактори, бројката на пријавени е задоволителна. Како што и секогаш, така и овој пат кај нас, бидејќи е житен регион претежно, нашите земјоделци повеќе беа заинтересирани за во делот на растителното производство, од тоа грото беа за производство на ориз и уште некои житни култури. Овој оглас не вклучуваше набавка на трактори, имаше само набавка на приклучна механизација и спрема тоа можеме да кажеме дека сепак имаше одреден интерес за учество и апликации за набавка на овие приклучни машини. Овде кај нас во нашата работна единица се пријавеа некаде околу 15 земјоделци кои побараа да набават таква механизација. Процедурата за набавка е добро позната на земјоделците, значи најпрво тие по одобрување на нивното барање склучуваат договор и пристапуваат кон набавка на бараната механизација, а по одреден период од 60 дена се пристапува кон враќање на средствата. И тоа овој пат сега почетната сума на враќање е 60% од кофинансирањето, која што може да достигне и до 75%, во зависност од тоа дали аплицира млад земјоделец, потоа каде се наоѓа земјоделското стопанство, дали е во рурални средини или во некои недостапни планински средини. Значи, можеме да кажеме дека релативно сме задоволни од овој оглас, бидејќи се пријавија нешто повеќе баратели од минатиот оглас за ИПАРД. Оваа мерка опфаќаше неколку сектори во земјоделството, како што се растителното производство, сточарското производство, преработка и директен маркетинг на сопственото земјоделско производство и производство на енергија од обновливи извори за сопствена потрошувачка, со напомена дека набавката на трактор не е прифатлив трошок во овој јавен повик. Нашите земјоделци најмногу биле заинтересирани за инвестиција во делот на растителното производство за набавка на приклучна механизација.